По 4 доиграни првенствени кола дојде до смена на врвот во втората македонска фудбалска лига група Исток, откако во детската слоба од Виница неочекувано киксираше и загуби во Радовиш од тимот на Детонит. Затоа пак злато вредна победа извојува играчите на Каменица Саса, кој предводен од шефот на студија штаб Горан Здравков направија вистинска сензација победувајќи ја Беласица во Струмица. Нашите извештаи велат дека фудбалерите од македонска Каменица просто везеа по теренот во Струмица и сосема заслужено со голот на Дарко Лексовски, со песна си заминеа и да ја споделат радоста со своите симпатизери. Сега Каменица Саса е начело на табелата со 13 бодови, пред Слога кој има освоено 12 бодови. Шефот Горан Здравков во денешниот разговор се заблагодарува за добриот пример на домакините, на раководството на неговиот тим за успешната соработка и поддршка и им честите на сите играчи за херојската борба, за перфектно извршените зададени тактичко-тактички задачи и за колективниот дух кој допринесе за големото славие. Поради престојните квалификацијски обврски на македонската репрезентација, следното шесто коло во втората македонска фудбалска лига група Исток ќе се одигра во недела 3 октомври, а во македонска Каменица љубителите на фудбалот ќе присуствуваат на ново дерби, на кое силите ќе ги одмерат старите традиционални ривали Каменица Саса и Кидгоа Пекчево, кое засега се наоѓа на петтото место на табелата со 9 освоени бодови. Дерби во ова коло ќе има и во Виница, каде што ќе се сретат Слога и Беласица. Во старатите седби ќе се сретат Братство Кожув, Осогово Детонит и Локомотива Победа.